5000 штипски пензионери за само два дена го потпишаа барањето за усвојување на нова методологија за пресметка на пензиите, потврди за ТВ Стар претседателот на Штипското здружение Ристе Нетков. Па како што сум информиран, до овој момент ние веќе околу 5000 членови се потпишаа на списковите кои се доставени по нашите клубови, а исто така и во Централниот клуб, каде се вршат сѐ уште потписи. Во наредните 24 часа се очекува речиси сите пензионери да го потпишат барањето, пошто иницијативниот одбор ќе го предаде до Сојузот на здружение на пензионери на Македонија. Воедно ги известуваме пензионерите од Штип дека за утре е закажана средба и состанок со иницијативниот одбор кој беше формиран пред два дена, каде конечната верзија на барањето ќе се дефинира и сето тоа заедно со прилог на списковите ќе биде доставено до надлежните органи. Претходно дел од штипските пензионери одржаа протест на кој револтирано побараа 3500 денари линеарно покачување, а најниската пензија да се изедначи со минималната плата, која во моментов е околу 20.000 денари.